Изградбата на улицата покрај Сушевскиот порој во Сушево и изградба на улица 5 во индустриската зона Градашорци се двата проекти кои општина Василево ќе започне набрзо да ги реализира. Денес градоначалникот на Василево Ванчо Стојанов и претставникот од фирмата изведувач ги потпишаа договорите кои практично значат почеток на градежните активности на овие две улици. Улицата во Сушево е со должина од околу 1200 метри и е паралелна со поројот чија изградба е во тек. Ширината од 5 метри ќе биде надополнета и со бехатонска пешачка патека, а осветлувањето со канделабри ќе го заокружи целокупниот како практичен, така и естетски и визуелен аспект на селото, кое во невремето 2013 претрпе најголеми штети во инфраструктурата. Планираните средства за оваа улица се околу 17 милиони денари. Улицата 5 во индустриската зона Градашорци е со вкупна должина од околу 500 метри, пешачка бехатонска патека со ширина од метар и пол, како и осветлување. Оваа улица ќе се поврзе со неодамна асфалтираната улица од Варваричката маала, со што условите за стопанисување на сите оние кои имаат купено градежни парцели се оптимизираат и овозможуваат одличен старт за нивните активности. Буџетот за изградба на оваа улица е околу 12 милиони денари. Финансиските средства за двете улици се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој преку Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2015-тата.